Прилепе граде на ринкуси, ти ги чуваш моите спомени. Личните предмети на Блага Петреска, Селимова Желчевски, Пеце Атанасовски, Гога Зафировски, Нина Спирова, Илија Јанчулевски, Коста Смилевски, но и музичари од поновата генерација, како Владко Стефановски, Ристо Бомбата, Сале од Crossroad Blues Band, Бен Хур и многу други, се дел од поставката Роднокрајно музичко творештво на Заводот и музеј Прилеп, во која се застапени едни од најеминентните музички имиња кои што потекнуваат од овој крај. Поставката содржи околу 200 предмети на 20 музичари, а идејата е истата да се проширува со нови витрини. Иницијатор за креирањето на оваа поставка бил протоиерей Златко Ангелевски од црквата Свето Благовештение, а потоа неговата идеја ја реализирал музеот. Во поставката дел од музичарите се уште се живи, а дел не се веќе помеѓу нас. Блага Петреска тука ги донираше буквално сите награди и признанија кои ги поседувала. Бидејќи се овде што остави, како што самата рече, овде е моето се, тука се сите мои награди, признанија во кои што јас низ децении се градев како музичар. Тука е и Пеце Атанасовски, нашиот најголем и најпознат гајдаџија. Поколу фестивалот на народни песни и инструменти во Долнени сега го носи и неговото име. Неговата највредна гајда е Златната гајда, што ја освоил во Ериче во Италија, во конкуренција на 1800 гледаджи од светот. И кога одел таму, дури и домашните му велеле, шо бараш таму, значи тебе ќе ти ја дадат Златната гајда, кој си ти, кој те познава. И додека сите оделе со собствени возила, тој не знам колку возови сменил и кога пошел на вистина ја освоил Златната гајда. Илија Јанчулевски, познат прилепски музичар, професор по музика, раководител на повеќе хорови оркестри. Тој го има формирано и оркестарот, трубачкиот оркестар кој што го има тука на слика, со кој што ги испраќале погребалните поворки. Најчесно било покојниот да се испрати до местото на погребување со таква погребална поворка. Огромен дел од наградите се тука и од нашето непознато дуо Селимова Желчевски. Со само еден контакт на Вибер, таа дојде од Белград и ни донесе се што имаше, соработката течеше безпрекорно. Ни раскажа многу за незиниот прекрасен живот со Ѓорги Желчевски, за огромната љубов што ја имале и кажа дека можеби повеќе нема ни да запее поради тоа. Нина Спирова пак е македонката со кадифен глас, која го заслужи ова место помеѓу истакнатите прилепчани. Се овде што има е заслуга за незиниот брат Димко Спирковски. Тој нас ни вети дека доколку овој проект продолжи да го финансира Министерството како тековен проект, ќе донесеме уште многу работи од Нина Спирова. Гога Зафировски, мултидисциплинарен прилепски уметник, кој бил и радиоводител, спикер, пејач и спортски коментатор. Со него се поврзани доста интересни анегдоти и настани. Еден од нив бил оној кога бил известувач во тутунскиот комбинат во Прилеп. Германците, нели 41 година било тоа, му рекле ајде сега, покрај што известуваш соопштенија на вработениве, испеа песната за познатата германка Лили Марлен. И знаете, тогаш многу не ги сакале германците и тој ја испеал во некој сатиричен стил, во смисла кокошката ми снесла 3 јајца, ги квачела, излегле 3 петли кои што се бореле за Лили Марлен. Тие му аплаудирале, му велеле прекрасно испеа, но кога кодошите разбрале и му кажале на германците што точно тој испеал, германците се налутиле и го однесле во злогласниот затвор во участакот, каде што бил претепан. Другиот интерес настане кога отишол во Израел да ја посети својата сестра, мажена со евреин, и кога им пеел на македонските евреи кои што се иселиле во Израел во хотелот Шератон. Тогаш дошол директорот на Шератон хотелот со бланко чек и му рекол: за 1 година да пееш во овој хотел, напиши си ја сам сумата. Многу га
одбивно, мислам, транспарентно, рекол јас ова го одбивам. Јас имам своја професија, јас не се делам од Прилеп и од градскиот сад. Токму од љубов за својот град ја испеел и песната за Прилеп, напишена од неговиот син, која што сега е своевидна химна за градот. Прилеп е граде на илузии. Ова се само мал дел од прилепските музичари чии дела се изложени тука, а идејата е оваа поставка и понатаму да се збогатува со голем број други експонати на познати прилепски музичари.